Жените се најчесто жртви на насилство во семејството и надвор од него, поради тоа што живееме во едно патриархално општество, кое што ги одредува родовите улоги на жените и мажите. Односно, жените се најчесто оние кои што се мајки и оние кои што се грижат за домаќинството и се подредени на мажот во семејството и надвор од него. Додека пак мажите се оние кои што треба да бидат силни, оние кои што треба да заработуваат повеќе, оние кои што финансиски треба да го одржуваат семејството. И тоа ги поставува во една позиција над жените. Исто така, жените се, нивното претставување во медиумите и во рекламите е во улога на или како објект на убавина, или како мајка и домаќинка, која што се грижи за домот и семејството. Сето ова, значи, како се претставува жената во медиумите, како се претставува, како нејзината позиција во општеството, придонесува таа да биде во најголем број на случаи жртва на родово базирано насилство во семејството и надвор од него.